Осуденици од Идризово од утре најавуваат штрајк со глад доколку лично не се сретнат со народниот правобранител и представници од Хелсиншки комитет. Од управата на Идризово потврдуваат дека до нив е стигнато писмо. Ние, осудениците, ви известуваме дека од утре, 31 октомври, стапуваме во штрајк со глад поради тешко повредените осуденици на кои не им се укажува лекарска заштита, иако се со тешки телесни повреди како последица од полициската акција. Сепак, извори на Алфа од Идризово открива дека нема сериозно повредени затвореници. Од 38 прегледани, 12 биле веднаш префрлени на клиника каде им се направени снимки и бидејќи здравствената состојба им била стабилна, биле вратени назад во затворот. Народниот правобранител Насер Зибери викендов на два пати влегол во Идризово за да изврши контрола за тепачката од која над десетина затвореници завршија на клиника. Зибери во телефонски изјава за Алфа потврди дека побарал да го прегледа видео надзорот и наредил до крајот на денот да го види целосниот извештај од затворската управа за да може да сподели повеќе детали. Заменик директорот пак на Идризово Феми Јунузи вели дека нема да открива детали, туку тоа го препушта на управата за извршување на санкции. Инаку, Министерството за правда ги чека извештаите од управата за извршување на санкции и засега нема став за тепачката на затворениците и полицијата што се случи при претресите во келиите. Викендов со судска наредба, полицајци влегоа во Идризово за да извршат претрес во келии на одредени осуденици. Група од 60 на затвореници се спротивставиле при што настанала тепачка и летале клоци и тупани. МВР соопшти дека при претресот пронашле 63 мобилни телефони, 82 ножа, 4 шила, 71 полнач за телефони и дрога. МВР не открива каква дрога и која количина се наоѓала во келиите.